Знаете ли која е најубава туристичка дестинација за оваа година? Не е ниту Лондон, ниту Амстердам, ниту Барселона, ниту Тоскана, туку Охрид. Охридското езеро е најубава туристичка дестинација во Европа, која е подостапна од многу други познати европски места. Со овие епитети балканскиот бисер го опишаа туристичките новинари на Time Out. Но дали светот дури сега го открива она што Балканот одамна го знае? Охридското езеро е најстаро во Европа, едно од ретките древни езера во светски рамки. Ова место е дом на стотици ендемски видови, еден од најуникатните екосистеми во Европа, град под заштита на УНЕСКО. Место каде се спојуваат историјата, природата и духовноста. Охридското езеро нуди езерски води опкружени со планини, убавина од стариот свет и живот покрај вода. Калдрмисаните улици, старата автентична архитектура, средновековните цркви и прекрасниот поглед на тиркизната боја на езерото ги восхитува посетителите. Охрид изобилува со историски знаменитости. Токму овој град има средовековна тврдина, градски порти изградени векови наназад, хеленистички амфитеатар. Впечатлива знаменитост е црквата Свети Јован Канео од 13 век, сместена над водата во една од најфотографираните места во Европа. Но со признанието доаѓа и одговорноста. Експертите со години предупредуваат дека прекумерната урбанизација, загадувањето и дивоградбите може да го загрозат уникатниот екосистем на езерото. За некои Охрид е само туристичка дестинација, а за други дом. За светот туристичка атракција која вреди да се зачува и афирмира.